Новко Младеновски од Горно Куњаре, Кумановско, е оставен на милост и немилост. Пред 15-тина години го губи видот и оттогаш сѐ му оди надолу. Нема како да преживее, живее под кирија и буквално гладува со своите пет деца кои се со посебни потреби. Денес сме кај него. Новко, ние сме од Срце на дланка, дојдовме да ве посетиме, бидејќи навистина многу долго не баравте. Зошто не повикавте? Кој е вашиот проблем? Па нашиот проблем, јас сум Новко Младеновски, инвалид слепо лице од Враготурце, преселен тука под кирија. Како живеете тука? Па со мака, на 35 години го изгубив видот. Така да не може ништо да работам, дечиња пет, јас слепо лице, жена болна, оперирана. Многу тежок живот. Дечиња пет со посебни потреби. Сите деца со посебни потреби? Сите. Вие зимате приход колку да преживеете, но тоа не е доволно за да помине месецот. Ете, сигурно немате ниту дрва, не гледам тука никаде. Недостасува ни до половина. Ни до половина. До никаде. Каде ти учат децата? Децата, едното е во пето одделение во Браќа Рибор, Горњо Коњаре, а другото е седмо одделение во исто Браќа Рибар, Табановце. Дали ќе можеш да ги школуваш тука? Па, веројатно не. Нема кој да ги каже, да пишуваат, да читаат. Дали ќе ти биде тешко одвоен од нив, Новко? Многу е тешко. Многу е тешко да се одвои човек од свое дете. Па ајде од возрастно, а од мало? Тоа ќе мислите. Ова е куќата кај што живеете? Да, таа е куќа. Под кирија или ваша? Под кирија е куќата, па газда вика или купете, или излегувајте. Но имате ли средства да ја купите, Новко? Немаме, нема ни да преживееме, не да купиме куќа. Нема, треба многу пари, ја не може да се снајдам од никаде. Трошкови големи. Жената каде е? Сопругата каде е? Тука е во соба. Тука беше. Па не може, она не може ништо да работи. Зошто? Болна жена, па оперирана од карцином на дојка. Така да не може ништо, ни кафе не може да ни направи. Ни Добар ден. Така да, мојата е голема и преголема мака. Ајде да ја почнеме од почеток, да му кажеме на народот, па доколку има шанси да ви се помогне.